Предпоставувам дека многу пати сте чуле, нали, јас, например, самиот за себе имам слушнато, остави го тој лови, ама, знаеш, многу скапи храни користи и многу храна фрла. Дали е тоа така? Дали е точно? Денеска сме тука за да го докажеме спротивното. Односно, ќе направиме еден експеримент. Ќе пробам да ловам со најевтините храни кои што може да ги најдам на пазарот. Значи, овдека, како што можете да видите, имаме 1 кило обични крапски пелети, најобични крапски пелети, кои што служат за прихрана на крап во рибници, се 2,5 мм и чија што цена по килограм се движи некаде околу 2 евра, односно околу 120 денари, се разбира. Што е 1 кило, тоа се 120 денари. Овдека имам мешавина, кило и ајде да речеме кило и пол, 2,5, 4 и 6 мм, исто така крапски пелети, најобични крапски пелети од рибник. Наместо купечка храна, денеска имаме обични мелени бисквити, обични килограм мелени бисквити, ги купив од Стокомак. Цената на 1 кило вакви бисквити е 89 денари. Многу убаво млекто да имаше за мерак. Значи, обични бисквити. Имам уште и една кеса шеќерец, која што ја купив по цена од 59 денари. Многу убаво мириса, можем да ви кажем. Малку помалку од половина кеса од пченката ставив овде, во овој рачна мелница во ова. Чисто сакам да смелам малку. Ајде да видиме што излезе. Да, излезе како каша. Тоа ќе го ставиме овде во самите бисквити. Малце ќе замешаме. Еден дел ќе измешам со пелети, а други дел од пелетите ќе ги оставам чисти, па ќе пробам. И така доловам, кај што гледате останатата шеќерот го историв овде во прихраната, во пелетите и тоа е тоа. Еве, најдовме тврдо, значи повторно ќе ловам на прелаз од меко на тврдо. 6, 7, 8, 44 метра. Значи наклипавме на 44 метра и сега ќе прихранам. Значи ќе фрлам печескорпи за да привлечам риба. Длабочината е тука некаде околу 5 метра, 5 и нешто, значи солидно е длабоко. Пола од пелетите што ги намокрив, нели, ги остави во таква состојба, значи не ги измешав со ништо, а другата половина од пелетите ја измешав со поголемиот дел од бисквитите кои што ги замесив. Имам неколку удари, меѓутоа ударите се резки и не се карактеристични удари на крап, што значи дека има доста бела и ситна и бела риба. Како што споменав на почетокот на видеото и многу пати досега, јас на Мавровица не користам прашкаста храна, само ете од оваа причина, затоа што има многу бела риба, црноперка, караш, па и клен. И доста често знае да ви го пропасти риболовот. Меѓутоа, денеска рековме правиме експеримент. Значи, скоро на секое фрлање имаме удар, меѓутоа, како што реков, тоа е ситна риба. Еве, гледате, одма имам удар. Одма има удар. Еве што е, можете и сами да видите. Значи, се работи за крапче, меѓутоа крапче многу мало. Ајде, бегај, мали. Како ставив мала јадичка, почнав да ги закачувам, чисто за да видам што се, црноперки, крапчиња, значи, од све има по нешто. Кој што можете да видите, вклучив во игра втората трска. Едноставна причина што многу ситни риби ни дава на местото. Ова е чисто во втора, во улога на индијанец. За да видам што и како, каде, што се случува. Ја фрлам без веза, без клип, без ништо повнатре од другата, нели, нормално. Кај ќе падне таму, ја клипувам од која ќе падне, чисто за да не ми удри риба, да
Знам на која дистанца нели ми удрила рибата и каде. Еве на левата на индијанецот. Гледате? Само што вклучив левата, значи на левата на индијанецот ќе видиме на колку метра е. Успеавме да го нацрпим. Крапот е преубав. Многу убава риба, лична. Ајде, Шарко, оди си, доста ти беше. Ајде, оди си. Значи, рибата удри на далечина од 61 метар. Ја измерив на колчиња колку беше дистанцата на која што реков случајно зафрлив. А вафтерот перфектно ја дига јадицата. Значи ја дига некаде тука некаде фрлив и минатиот пат. Еве уште една риба. Значи добивме втор удар на истото место. Најбитно од се да покажеме дека и на ефтина храна успешно се ловат риби, значи не мора пелетите да се кузне колку скапи од реномирани фирми, да се 8-10 евра кило за да успееме да уловиме риба. Сосем успешно се лови риба и на обични крапски пелети кои што коштаат 2 евра килограм. Така да тоа не значи дека ако некој лови многу риба и успешно лови, дека тој користи многу скапа храна или не знам ти што или ово. Така да тоа не е правило дека ако фрлате многу храна и ако користите скапа храна и дека ќе ловите многу. Апсолутно нема потреба да трошите пари и да фрлате за скапи храни, поготово не кога се наоѓате на слободен риболов. Најчесто, во најголем број случаи, доколку рибата не работи, не ни удира и така натаму, е лошо избраната позиција, лошо прихранување, лошо избрана тактика на прихранување и така натаму, а не самата храна или па уште помалку самиот мамец. Кога не ви удира, едно запамтете на едно место. Никогаш немој да го менувате само мамецот. Значи, обавезно сменете го местото каде што го пласирате вашиот мамец. Тоа што ако има риба, и ако е активна, таа ќе удри на било кој мамец. Апсолутно на било кој. На некој друг може би ќе имате повеќе риба, на некој друг помалку риба, меѓутоа риби ќе имате. А ако на местото нема риба, на каков сакате мамец ловете, на истото место нема да уловите риба. Значи секогаш кога не ви удира, сте одбрали едно место, еве кога денеска мене што ми се случи и не ви удира, значи не е до мамецот. Не е до ништо, значи сменете го местото. Прекрасна риба, преубав крап, убав, чист, здрав, да не го дигам високо, да не ми падне.
пошто е немирен, да го пуштиме. Ајде, Шарко, беги. Беги. Имам удар со помалку храна, значи една корпа храна и зафрлуваме и тоа е тоа. Нема да прихрануваме многу затоа што очигледно дека белата риба ќе не го расипе риболовот, еве овдека се уште немаме собрана бела риба, кој што гледате се што удира, се е крап и тоа е супер, тоа е добро. А, ова е мало бесно крапче. Кој што гледате, се вратив на повторно на ветерски. Фрлив 3-4 пати внатре каде што ги добив трите риби. Без успешно, пробав после секое фрлање да прихранувам со по една корпа. Исто безуспешно. Значи, една на 45 метра, каде што ловевме утринава и каде што имав проблем со ситната риба, мали крапчиња и црвеноперки. И втората на таму кај што ги добивме рибите. Еве, како што можете да видите, одма имам удар. Веднаш утре. Да, се борим доста добро. Треба да е добра риба. Земам големото кепче, да не се мачам. Не ми сметаш, фрлај се. Не. На тапа не ми сметаш. На тапа не ми сметаш никако. Убаво крапче е. Воопшто не е лошо. Не е некој капиталец огромен, меѓутоа е убава риба. Гол крап. Убав. Оп. Полека, мирен, биди мирен. Мирен, ке те откачам, ке те пуштам. Нема да го мачиме. Не сака да се слика. Нема да го мачиме, ќе го пуштиме. Греот е, да не го повредиме. Кој што можете да видите, хранилката уште не беше ни испразната, само што падна удри. Полна е со храна. Удри на мешавина од бисквити и пелети. Ќе повториме истото, нема ништо да менуваме, се разбере. Да отклипа. Кога ќе почнеш да ловиш со ветерски и почнува да удира. И удира сега и близко, удира и далеко, само што фрлив овде поблиско и тука ми удри.
Пази, само пред тебе сум. Со риба. Рибата кај тебе е пред тебе. Ке дојде полека навак. Тука е, еве, пред тебе, еве. Го гледаш? Точно пред тебе. А ја те гледам дека се спремаше да фрлиш, затоа и те реков. Сега ќе одам лево, нема да го чекам. Овој чиче секогаш доаѓа кој ќе ме види, доаѓа до мене да лови, не знам зашто. Не ми е јасно. Лани 4-5 пати се случи, ме види, седнува до мене, иако сам јас лови на тапа, тука пред него се лови, ама зашто стварно не ми е јасно. Мене не ми смета него, ми е интересно зашто доаѓа. Кога и да ме види, доаѓа до мене. Кој што можете да видите од лева страна све е празно, он секогаш доаѓа максимално близко до мене. Поентата не е да уловиме кој знае колку риби денеска и кој знае што да направиме. Поентата на видео беше да докажеме дека да преулова риба, дека и со најевтина храна која што може да се најде на пазарот може успешно да се лови. Значи не мора тоа да биде супер скапа храна од познати брендови за да бидеме успешни, како што спомнав на самиот почеток на видеото. Нели, многу пати сам себе се слушам зад мене, вака од риболовци што се до мене лево десно, кога ќе вадиш риба, мислам вадиш константно риба и некој ќе рече, бе, остави го него, знаеш, не го гледај, тој фрла многу храна и фрла многу скапа храна, еве кој што видовте денеска, колку храна дадовме, скоро и да не фрлив целата ми стои. И со каква храна ловиме, значи ловиме со обични пелети, крапски, прихранов рибник, кој што кошта 2 евра кило. Да, тоа е над 10 кило риба. И со мелени бисквити, место прашкаста храна. И ловиме успешно. Мислам дека нема никаков проблем. Барем сега за се. Опа, да, тоа е риба над 10 кило. Прекрасна риба. Ќе ме измериме. Ама скоро сум сигурен дека има повеќе од 10 кило. Слингот на пролоджик. Милион пати сум го мерал. Ќе измериме така за да не мачиме рибата. И вага вика. Да. 11.100 минус 800 грама, 10.300, како што реков, има над 10 кила. Преубава риба. Да пуштиме во лепотана. Тука пред мене на блиското на 45 метра активно ќе прихранам без разлика на резултатот. Тоа што нема више што се плаши. Ситна риба и да дојде, мислам, дошла не дошла, тоа е тоа, чисто ќе пробаме да видиме дали малку по редовното прихранување и по зачестеното прихранување ќе привлече крап или ќе да привлече само ситна риба. Повторно имаме удар на далечното место, значи се удира нормално на мешавина од пелети и бисквити.
соткачи. Че нема да отстапам од тактиката за овде блиско, без разлика што ми удираат ситни риби. Ќе бидам упорен. Имав удар на десната трска, не успеав да го снимам. Таман да вклучам камерата, рибата се откачи, беше крап. Значи, кој што реков, нема да се откажем од тактиката на дополнително прехранување на поблиската дистанца. Без разлика дали ќе имам ситни риби или не. Веќе одамна го решивме. Така да не е баш најдобро време за прехранување на овој силен ветер, меѓутоа и да гледате, не се откажавме од тактиката со прихранување и еве имаме 2 удара поред. Уште една риба, околу 10 на килограми, преубав крап. Нема да ја мерам, ама не сака да се слика, не е фотогеничен ич. Ева рибчето, да не го ставам на сул. Опуштиме. Да не се повреди. Те некако е нервозен. Блиска дистанца, 45 метра, после секој фрлање, 2 курпи со храна и конечно 2 риби имам поред. Првата се откачи, да, меѓутоа втората успешно ја извадивме. Последните 3 риби, заборавив да споменам, сите удрија на мешавина од бисквити и пелети. Ево уште еден имаме удар. Меѓутоа тоа дефинитивно беше ситна риба. Гледате овде поблиску мешано, удари ситно, удари покрупно. Караштра, перка, нешто слично. Ево имам удар на левата. Е крап е. Не е многу голем, ама
стои, има воде на десната црска. Крап. Не дека е толку голема рибата, колку што нешто машинкава се зезна, а не знам што е. Престана да крцка на работи кочницата, се функционира, престана да крцка, но ќе видим што е, не е никаков проблем. Не знам дали се гледа, колку се гледа напред. Од камера имам врзано колку метар и нешто флуорокарбон 030 шок лидер. Тоа е чисто превентива за доле за камчиња, закачки и такви работи. Флуорокарбонот е многу поотпорен и потешко, поотпорен на триење, на кинење, од обичниот најлон и е подевал нормално 0,30 сепак. Исто и од перката на крапот која се врти. Потежок е за врзување малку, меѓутоа е многу поздрав. Видам да ја покажам, голич, многу убав, вака, личен. Ето е личен. Ќе го вратим назад. Имам удар. Пак на подалечната, значи, гледате, нема правила. Да речеме дека хранам на поблиското и дека тука повеќе удира. Не, практички е гал се. Има удар, меѓутоа мислам дека рибата не се закачи или пак е мала. Да, ситно. Сепак ситно. Почнаа да зачестија ситните, значи чим се трне крапот од хранетото место, веднаш доаѓаат караши и црвеноперки и напаѓаат и тоа е трет караш поред. Тоа е тоа што го зборев за ситната храна и мавровица. Еве, чисто да се убедите на тоа што некои ми викаат не е така. Бла бла бла, еве, предходниот риболов не користев пршкаста храна. Видовте дека и самите дека освен крап немав ништо и не е прв пат, значи милион пати ми се случило. Повторно удар на десната и мислам дека е повторно бела риба. Да, пак караш. Дојде јато караш и спас нема. Тоа е тоа. Или караш или црвено перче, мислам дека е караш, пошто малце потешко изгледува. Да, караш. Ке мора да отидам скрос најаве тамо. Со камерата.
Опа! Нема да го сликам нешто посебно, ќе го пуштиме одма затоа што има повреда. Устото му е лом, да не го мачаме. Јес. Ајде, оди си. Оваа трска ќе ја соберам дефинитивно, од причина што не сакам, немам време да се занимавам сега со минување на шпулни и со приврзување. Ќе ја наклепам другата на 44 метра и ќе половам уште малку додека ми дозволува времето и тоа е тоа. Ево има удар, крап. Успеав да го отклипам. Тоа што ќе ми скине се. Многу се борат се ловито. Не знам од кај му е оваа сила, да бидам искрен. Да, воопшто не е голема рибата, меѓутоа страшно борбена риба. Не знам колку конец зема. На стероиди крапчува. Очигледно максимум да има 6 кила. А се бори како да има 16. Ајде, беги. Фала ти за борбата. Ајде, чао. Ево уште една риба, ваа ја вадиме, иако удира на секој фрлање, ќе мора да си одиме. Страшно се борат, не се толку големи, колку што страшно се борат. Заглави некаде, не сум баш сигурен, мислам дека да, заглави некаде, меѓутоа излезе некоја трева, некој трн. Да, рибите не се големи, стандардни се. Меѓутоа страшно се борат. Ова дури и под денешнава мерка е.
Ова веднаш оди назад, нормално. Ајде. Бегај. И со 448 денари вкупно за 4 кила храна, ете како што можете да видите, успеавме да уловиме 13 риби, околу 3-14 удари имавме. Не е се во скапата храна и не е се во квалитетната и скапата храна, значи многу повеќе значење во крапскиот риболов, без разлика дали ловите метод или класичен крапски риболов, има правилното одбирање на местото, правилните тактики, правилната работа при хранување, дохранување, отколку самата храна. Секако дека квалитетот на храната има значење, не е беззначен, но меѓутоа реков, ако не ги исполните другите критериуми, како што да најдете правилно место каде треба да ловите, правилни точки, правилно да работите, правилно да ги прихранувате, бенефит голем од квалитетот на таа храна вие нема да видите. Ќе застане некој до вас со многу поевтина храна, кој што тој претходен дел што го спомнав го одработил по PS како што треба и ќе улови многу повеќе риби од вас. И вие ќе се разочарате, така испаѓаат муабетите, ајде оваа храна не чини џабе ја рекламираат и така натаму, не е до храната. Јас пак ќе ви кажам, грешката е секогаш во нас во риболовците и грешката секогаш треба да се ја побарате самите во себе. Се разбира дека доколку не ги направиме тие претходни работи и припремни како што се сондирање, барање позиција, правилно прихранување, фреквенција на прихранување и така натаму, време ниедна скапа храна и ниедна волшебна храна на светот нема да ни помогне. Се надевам видео ви беше интересно, бистро носите и се гледаме во некое наредно видео.